Цената на маслото и маснотиите пораснале за 20,2%, зеленчукот за 13%, овошјето за 4,4%, сирењето и урдата 3,7%, месото за 3,4%. За толку се поскапени производите на овие прехрамбени артикли во април месец годинава во споредба со претходниот месец. Од Државниот завод за статистика излегоа со податоци за движењето на цените. Скоро и да нема сегмент во кој нема зголемување на трошоците. Така, во април пораст на индексите на трошоците за живот е забележан и кај воздухопловниот патнички транспорт за 46,6%, туристичките аранжмани за 8,9%, фотографската и кинематографската опрема и оптичките инструменти за 4,3%, гасот за 4,1%, течните горива за домаќинства за 2,6%. Месечните нагорни движења на трошоците за живот ги натераа властите да прават анализи за тоа како да помогнат на граѓаните и економскиот сектор. Се прават анализи во однос на сите аспекти, како од аспект на даночниот дел на цените, од аспект на маржите кај цените и согласно со анализите и согласно со советите ќе бидат донесени мерките и предложени на влада. Намалувањето на индексите на трошоците за живот во април 2022 година во споредба со претходниот месец е забележан кај медиумите за снимање за 2,6% и горивата и мазивата за сопствените превозни средства за 0,9%. Индексот на трошоците за живот во април 2022 во однос на април 2021 година бележи зголемување од 10,5%, а индексот на цените на мало бележи зголемување од 11,1%.